Што може да се направи за 3 минути? Дефинитивно малку нешта, но за тоа време Xiaomi успеа да прими неверојатни 200.000 резервации за новиот YU7, секоја потврдена со депозит од 600 евра. Или вкупно за првиот час 280.000 купувачи застанаа во ред за својот примерок на електричниот кросовер, чија цена стартува од нешто малку над 30.000 евра. Дека овие бројки далеку ги надминаа и најамбициозните продажни планови, сведочи и фактот што фабриката во која ќе се произведува има капацитет за 300.000 возила годишно. Новиот YU7 е средно голем кросовер, долг 5 и широк 2 метра, со електрична архитектура која работи на 800 волти. Основниот модел има електромотор од 320 коњски сили и автономија од 835 километри. Верзијата со погон на сите тркала располага со 496 коњи, а топ моделот со дури 690, кои го лансираат до 100 на час за 3,2 секунди и дотеруваат до максимални 253 километри на час. За одбележување е високото ниво на опрема, која вклучува и системи за автономно возење. Компанијата се надева дека ќе започне со извоз во 2027 година.